Вчера се одржа 24-тата седница на владата на нашата земја, каде што се донесоа повеќе одлуки, меѓу кои владата го утврди текстот на предлог законот за регистрација на возила со странски регистарски таблици, со одлука да биде доставен на усвојување во Собранието. Целта на овој предлог закон е да се регистрираат возилата со странски таблици со намалени давачки до 50% од утврдената вредност на сите давачки кои што се наплатуваат при увоз на возила од страна на надлежните државни органи. Одредбите на овој предлог закон се однесуваат на возила увезени до 1 октомври оваа година и со најмалку Еуро 4 стандард и ќе се применуваат за време траење од една година. Со оваа мерка ќе се обезбеди системско регулирање на учеството на овие возила во сообраќајот и приход на средствата кон буџетот и домашната економија во висина од 25 милиони евра, кои ќе бидат наменети за проекти од интерес на граѓаните.